Добро вечер, драги мои. Добре дојдовте во Мотокаст. Пред вас имате една интересна епизода со еден прекрасен гостин кој ни доаѓа од Црна Гора и верувам дека представува легенда и во македонскиот мотоциклизам, но и во црногорскиот мотоциклизам. Томислав Кукелј, добро вечер. Добро вечер. Добре дојде во Мотокаст. Добро ве најдов. Томислав, знам дека моторџиите те знаат, но еве по широката јавност да слушне. Кој е Томислав Кукелј? Па сега колку ме знаат. Некои ме знаат, некои не ме знаат. Голема фамилија сме во мотосветот, нели? Така е. Томислав Кукелј е роден во Скопје, живеел во Скопје до пред 25 години. Така. Преселен сум у Херцег Нови да живеам. Таму се вратив кон своите страсти од младоста. Така. Во некои одредени години возев нормално мотор и помало моторче и меѓу време, меѓутоа се вратив на својата страст на моторите пред 10 години интензивно. Така. И влегов во мотосветот, во бајкерскиот мотосвет. Така да се трудам да уживам, да се дружам и да ни биде многу убаво во мотосветот. Така е. Спомна за мотосветот, си се вратил, ама ја ќе те вратам пред тоа. Како почна твојата љубов кон мотоциклите? Од каде мотоцикли и како почна се до тоа? Па сметам дека првата љубов ми беше точак. Бидејќи на две тркала важно. Двете тркала ми беа многу значајни во животот. Дури и покушај да направиме некој перпетум мобиле, да идеме со точачње, па со динамо да ни прави струја, па да го бутка напред и живее во подрумот во нашата зграда. Таму ми беше, дури копав во подрумот континуирано, најдов една дупка во зградата, мада беше нова војна зграда, и бев државен непријател број 1 на комшиите, бидејќи изнесував земја, не знаат од кај изнесувам земјата. Јас ја правев работилницата да си направам точак и да ми биде стално нешто тука со олачињата. Другарице играа фудбал, кошарка таму надвор, а ја висев во подрумот и го правев точакот. Прво едниот, па другиот, значи, така стартувавме со точачиња, па први авантури со точак со ранчето на грб, па бидејќи живее во стариот аеродром, зградите од нов аеродром ново лично не постоја, имаше така. Дупки големи, големите авантури беа меѓу тие да отидам некаде до тој аеродромот војниот, па покрај Вардар до некаде каде што можам да стигнам. Со години од точакот поминавме. Со мајка ми ја замолив некако да дојдам до моторче некако, ама немам пари. Сега што ќе купиш у Скопје, тогаш беше Томос Автоматик, ми беше стварно сон на мојот живот. Мајка ми даде тогаш 1 милионче, не знам како од плата. Собрав што правев, не знам како собрав некои 3 милиончиња, не знам како вредности се сеа тоа. Меѓутоа собрав и купив едно половно Томос Автоматиче и проведов, ја мислам, наредните 6 месеци у подрум. Го правев, го фарбав, го сечев браничиња, ауспух, елко, вака, така, клипчињата тие елко каричиња, да биде побрз малаце. Борбата беше за 1 километар на сат, побрзо, ако сум побрз на улицата од другите, со сито ауспух и нормално за така или со резонанта поблага беше тогаш. Така да Томосот ми беше основа на животот и тоа почнав. Значи почна од Томос Автоматик. Па апгрейдувавме понатака после сега 14-ка, па тоа, па на крај дојдов до еден многу голем и убав мотор. Тогаш беше најстрашно голем за мене. Купив Циндап од 1952 година од еден стар човек од 1952 година и од еден стар човек у кисела вода. Отидов таму и успеав да го запалам на некое чудо, бидејќи стоеше со оригиналните гуми од 52 и све. Успеав да го добуткам некако до семафорите, до аеродром, некако до пред зградата. И тука се запаливме со другарот. Почна да работи како тие бенвињата стари. И викам, ама и тоа е добро, викам. Работи иде и ќе бидам главна фаца. Супер е. Меѓутоа пред зграда ми испадна бомбината. Што да правам? На татко ми Шкодата, ја гледам, отвори хаубата, извади бомбината, ја заштрафив на Циндапот. Буткај, кога запали, кога рикна моторот од висок обртај, се дигна на тркало. Ја трчам, паднав доле, се смеам, се радувам, трчаат комшиите. Што ти е? Викам, леле што е убаво. Вика, ова дете во побудалило. Многу убаво, иде пуна туража, висока туража. Сега комшиите со бенвињата и со ова,
ќе се препознаат некои мои комши и со мотогуци што беа. Купив мотор што иде со висока туража. И нормално бев непријатели на полицијата и на комшиите, бидејќи подрумот беше за поправка. Така. И кога ќе го запали циндапот со 2 ауспуха позади, кога ќе почне да рока, цела зграда. Нормално, жалби, поплаки. Ама мајка ми беше многу добра и стално викаше: "Мојот син не е можно." Не е можно. Не, тој е мајка. Така, браво. Браво. Од тука отиде во Црна Гора. Да. Сега, пред да се префрлиме на Црна Гора, би сакал да те прашам, дали овде, додека возеше мотор, Да. дали беше во некој клуб? Па Се дружиш со некои клубови? Па у тоа време имавме малце клубови, да кажам. Не беше оваа приказна толку развиена, беше многу битна приказна да седнеме на моторот и да се возиме. Така. Јас не сум имал некои контакти, ги гледав по град со големите мотори, им завидував нормално на тие соседите глави со што има мотор од 500 кубика и го се прашав што му треба на него мотор, не ми е јасно. А сега јас сакам да возам мотор, нели? Така да не сум бил у тој период и поминав повише во автомобилскиот спорт. И држев механичарски сервис и работев со механика. Така да имавме еден тим AT&T Link Telecom за трките на водно, за брзско-брзински трки. Така. Така да тука бев овластен механичар за тој тим. Имавме 2 коли на Ford Fiesta и BMW. И неколку десетина години ја бев највише у тој дел. Така. Префрлен. Добро. Така да после тоа преселувањето следи на кај Црна Гора и тука се враќа љубовта кон моторите. Ајде да тоа ќе поразберуваме детално. Може ли да направиш некаква споредба помеѓу мотосцената во Македонија и во Црна Гора? Па мотосцената во Македонија е сега моментално за последните неколку години, каде што воспоставив доста контакти со неколку клубови од Македонија, што доаѓаат редовно на мотособирите во Црна Гора. Сметам дека моментално поубава е сликата во Македонија, во мотосветот, бидејќи во Црна Гора дојде до некое опаѓање. Сега не можам да елаборирам Македонија многу, али дефинитивно дојде до опаѓање во мотосветот. Зборам за клубовите, за бајкерите, дека младите луѓе многу малце сакаат да влегуваат во клубови. Ние сме доста стари по години во клубовите и доаѓа до опаѓање. Во Херцег Нови е јак клубот MC Cruiser. Так. Прв клуб што е направен. Најголемиот собир од Црна Гора е таму. Так. И бидејќи се со сите добри доаѓаат од цела Црна Гора и нема други собири големи. Има сега, да не ги набрајам, правеа Соколовите, правеа Журки, МК фамилија, сите тие прават витезовите, да не ги волците, сите прават, али меѓутоа крузерите сепак останаат традиционални, најак мотособир. Јас мислам дека е на MC Cruiser најголемиот собир, ама сакам да те прашам дали е најголемиот собир и континуиране традиционално и журката и собирот и не се губи, затоа се држи приматот у Херцег Нови, дека мислам дека сме моментално, не знам, мислам да кажам со оглед на градот Кокафен дека сме најаки и дека имаме доста и клубови и доста членови. Ќе одиме малку повеќе на клубовите после. Сакам да те прашам, знам дека имаш променето повеќе мотори. Може да ги наброиш кои мотори си ги возела сега, што ти е се сеќаваш со радост? Па поред, значи Томос автоматик, Томос 14-ка, така, 15-ка, ЧЗ 250, така, МЗ 250 ТЗ, па после отидов на Циндапот. Така. После тоа не можам да ги спомнам вие скутерите, скутерчињата, тоа ми беше као за живот без мотор, не сум бил никад, ама скутерче, Piaggio PSK возев 10 години.
и ми вршеше работа, бидејќи ми беше ортопедско помагало за све да можам да носам малати се што ми треба. Ортопедско помагало. Али после тоа купив бандитот, тој ми он ми легна и Сузуки Бандит 1200. Сузуки Бандит 600 беше. А 600. 600 и бев многу среќен кога го купив, а тоа беше еден пресуден момент што да правам со себе. Во еден момент не знаев и се ми текна Херцег Нови, све сум пробал, све сум видел, ама што сум сакал највише на свет? И ми текна моторот. Мотор. Нормално. 45-та година негде, криза средни година. Така. Се враќаме во тоа што сме сакале во младоста. Така да после тоа, после бандитот имав еден голем удес. Нормално не со наша кривица, луѓето не пазеа и на крај на сезона. Имаме и некои фотографии тука ќе ги прикажеме. Така да не можам да ги разберам луѓето што аз сум паѓал и претходно и у Скопје нормално и кршеници и поише сум бил у гипс него нормално да идам. И по дискотеките со штаките на татко ми на мајка ми ќе им кажам ајде идеме ние као да учам математика кај другар ми, а идеме со штаките у дискотека и со мантилот маптај. Така да со моторите сега моментално имам Харли Девисон 1450 Electra Glide. Многу го сакам и заљубен сум на него и мислам дека тоа е мој стил и не смеам да го сам го спомна, знам дека има интересна приказна за Харлито. Харлито го купуваш после една незгода? После многу голема незгода. Така. И се уште на штаки, така? Не можам да заздравам. Големиот проблем беше не можам да лежам во кревет. И приказната следи како да дојдам до мотор. Сега имаше на сајтовите германски нешто пробав да барам, најдов мотор, меѓутоа тоа беше една превара. На француски преведував документи, најдов таму Fatboy еден многу убав, бел исто. И дојде до моментот месец до 20 и нешто дена покушавав да дојдам до него, дојде моментот да тргне моторот од Германија, ме лажа дека ќе дојде моторот и дека е платено све до Херцег Нови. Јас спремен со парите да платам, ми праќаат мејл дека треба на Autoscout работава. Дека треба да уплатам пари и дека ќе влезе моторот од Црна Гора. Јас седам дома и со штаките седам, скршена нога, повреден целиот. Ја викам, ми пишувам на брзинка на мејл, каде се наоѓате вие, јас сега ќе седнам у кола и ќе дојдам таму, каде сте, у Хрватска, у Словенија, не е битно. Меѓутоа, они ми за 3 секунди дојде мејл од 4 страници, што не е можно да го искуца никој, и ми гризна нешто, не може тоа да биде така точно, и го откажав тоа. Неколку дена после тоа ми се јавува другар ми еден, и вика, знам дека патиш и дека ти треба нешто. Има еден човек. Страдаш за мотор. Мотор, да патиш и ми гледа дека не копнеам. И вика, ќе мора да направиме некоја магија. Најдов човек у Младеновац го увезол моторот од Америка, не може да се регистрира во Србија. Харлито бело што го возиш. Белото ми праќа слики. Ја го гледам на слики. Ја викам, све у реду, добро е, и јас ќе дојам да го купам. Сега дома Драгана девојка со мене што живее и ќерка ми, каде кидеш ти ваков, ти нормален си, зима е, снеге на сите страни. Ја викам, ти ваша работа не е тоа. Ја додека не биде мотор на паркинг нема да станам на ноги. Ја морам да идам. И сме оставиле пријатели по градот и тој другар ми Зоран Циркови застана, кога викнав може ли да дојдеш да ми направиш една голема услуга. Што? Ќе идеме до Србија да земам мотор што не сум го видел никад, ама морам да го донесам од Црна Гора. Нема кој да ми го превезе, што ќе правиме? Он вика, ништо е джипот мој и ќе идеме, може да најдеш трајлер, викам ќе трајлам од ТНТ Требење, отидов од мотоклубот, добри сме со нив исто. Ми го уступија трајлерот нивни и со регистрација Требинска. Седнавме у колата, човекот не сакаше да застане, да не ме потроши до граничен премен со Србија. Тоа е преку Жабљак, додека отидеш таму многу време. Ја викам застани да јадеме нешто. Не, пари нема да трошиш, ти да купиш мотор, знам дека ти е мука, ќе издржиме и без јадење, без пиење, без ништо ќе идеме. Мотор да купиме. Да, го купиме. Отидовме до Србија. Дојдовме таму, чекавме на сат време, дојде со комбе човек. Го донесе Харлито, сега треба да се изнесе Харли. Не може никој да го избаци, високо е комбето, тежок моторот. Ја го гледам од што сум купил, брат. Не сум видел такво. Дедо ми на времето имал Харли Девисон, јас сум слушал за тоа, гледам слики. Ја не сум го имал уживо да го тој модел да го видам. Да. И гледам малце е голем ова што си го купил Томчо, ама ај ќе видиме, ќе преживееш. Кога запали човекот, он немаше пригошивачи фабрички унутра за америчко тржиште.
која рокна, која да урла моторот Земетрес. од тоа земјотрес, кој избега тоа од дрвосечите што беа тука во тоа стовариштето да го извлечат. Шта е ово, буразеру? Што се дешава, што се грми ово? Ја кажем, па мотор, а ово видели нисмо. Го симнаа доле, го префрливме на тоа трајлерот, цепај за Црна Гора. У Црна Гора малци имавме потешкоти да поминеме граница. Господ голем ми помогна и да ја поминеме границата. Меѓутоа, траеше проблематиката малце подолго и многу бев среќен кога на крај дојде моторот до мене од царинискиот терминал, од проблемите, што сака да го задржат и влечното возило унутра. Зашто влечното возило? Не морало и тоа. Па како човек, возот не му го взимаш локомотивата? Том, се исплати на крај, нели? На крај имам тоа слики, не можев многу слики да најдам. Кога седнав на него, да тргнам на кај Херцег Нови, мислам никој посреќен не беше. Меѓу време го симнав и гипсот, додека дојде. Значи траеше процедурата, ама ја бев мирен, знам дека има мотор. Така е. Така да си дојде. А иначе бев спремен да го закачам у дневна соба, да на полица да го ставам и да имам слика. Луѓето имаат скупи слики, ја имам скуп мотор. Така е. На зид. Така е. Знам дека имаш многу патувано, и по регионов и на многу други места. Може да извоиш некои од тие тури кои се така највпечатливи, да речем. Највпечатлива тура, бидејќи моментално имаме 8 члена на братството у Норвешка. Ајде, извини, ајде те вратам. Значи, ти си во Црна Гора, во неколку клубови си бил, си учествувал во основање и така на така. Во два. Во два. Да. Може да кажеш прво тоа, па ќе одиме на Норвешка. Па еве, во старт, еден мој добар другар, кој што отвори старт, основањето беше од него, MC Independent, во MC светот, и тука научив дека морам да ги поштувам многу правила, бев проспект, сето тоа што идеше. Так. И од проспект на крај станав председател на клубот. Так. И успеав да го развијам клубот исто да биде интернационален. И добивме чланови од Шабац, најголем чаптер ни беше у Шабац, па низ цела Србија, у Хрватска. Така да се разви клубот доста јако, тој MC клубот што беше. Меѓутоа по неколку години дојдов до некоја приказна ми беше, сметаше за тоа што не можеа жени да возат, не може зборуваш за MC приказната. Так, да, и таа приказна ми малци ми имаше терет. Малку е постриктна, добро. Постриктна, а мојот систем на живот не е таков. Слобода. Јас сум по-слободен, по-задружење, по-за комуникација и по-залагодно нешто. И ги симнав боите и го оставив клубот на другарот кој е у Малта иначе. И сега си во УФББ. По тоа дојдов дома и почнав да си плачам. Затоа што јас без бои не можам да седнам на мотор. Така. Што да правам јас сега? Можев да влезам кај крузерите. Многу сум добар со нив и ќе ме прифатеа као брат свој. Меѓутоа се мислев што да направам, а да биде нешто слободно, а да биде прифатено. А да биде прифатено интернационално, ако може. Бидејќи тоа е слобода која имаш интернационални пријатели на сите страни. И со ќерка ми некако успеавме да направиме некое лого, сето тоа го смисливме и малце направив еден додаток да, бидејќи тоа United Free Bikers Brotherhood, значи дека Извини, United Free Bikers Brotherhood. Так. Братството. Значи, слободните байкери, кои ми беше целта да ги зберам, кои што имаат свој знак на грбот, кои што се сами, а биле у мотосветот и го сакаат мотосветот, за да не бидат сами, да бидат една фамилија, да го задржат својот знак на грбот. Универзалниот знак ни стои, го имаме. Симпатизерите кои што не возат мотор, го имаат на грбот универзалниот знак, имаат име, имаат све, само што додека не земе мотор и добие све да вози, не е сега битно да е 500 или 300 или 200, битно ми е да вози мотор и да сака да се дружи, да е добар човек. Така. Не е проспект, меѓутоа па поминува на групата со нас да види дали може да не прифати, дали сме нормални или не се, па кога ќе завртиш па тука 5-6 месеци проспект, ама не официјален, не го малтретира никој. Така. И тие остануваат со вакви бои се додека не го купат моторот. Така. Не ги понижавам, затоа што тие луѓе ми се многу битни, најбитни ми се. Так. Најголема поддршка ми се од симпатизерите од клубот. Секогаш се спремни да помогнат. Така да байкерите кои што се влезени
со нас си го имаат секој свој знак на грб. Некој има 2 кригли од пиво, некој има змај, некој има викинг. Ова сакав да го кажеш за гледачите, значи во United Free Bikers Brotherhood што ќе стави на грбот е негова одлука. Негова одлука, така. Само е ланецот многу битен, колку што е јака секоја карика на ланецот, толку сме јаки ние. Така. До моментот, ако не сака, ако не му е во ред да биде во нашето братство, само е работава симни го ланецот околу твојот знак и ти не си више со нас, ама паси ни брат негде на патот и ќе бидеме со тебе. Така е, браво. Ако смета нешто. Со оглед на тоа ланецот е символиката. Символиката дека сме поврзани сите и ако ни пукне ланецот на моторот, ние не идеме никаде. Останавме дома. Така е. Убава приказна и затоа сакав да ја споделиш, бидејќи мотока се залага што повеќе луѓето, моторџиите да влегуваат во клубови, да се дружиме, така учат правила, така се учат многу работи и се напредува поубаво. Сега, во ова братство, што ти го водиш и ти го формирал, имаш членови од повеќе држави. Така? Може ги наброиш? Па моментално, бидејќи миграции имаме, нашиве луѓе што живеат на нашиот регион, дали е тоа Македонија, Црна Гора, Србија. Така. Они се и тука, ама се и у Германија, и у Аустрија, и у Швајцарија, и у Словачка, и они мигрираат лево-десно, тие толку и не ги третирам као да се странци, бидејќи се наши, ама следва привремена работа во странство. Так. Али секако нашите бои се и во Италија, и во Франција, и во значи и во Норвешка ни е Норвешка ни е посебно. Така. Мислам Србија е најголемиот број на членови. Така. Македонија, имаме 3 члена во Македонија, 4 со Сузана, 4 члена. Така. Така да, али Норвешка искочи као една убава приказна, неочекивана приказна, да не препознае некој од северните земји. Таму имате колку? Таму имаме сега, ја мислам на едно место највише членови. Моментално 8 члена се 8 члена се у Норвешка. Норвешка. И знам дека имавте едно убаво патување да ги посетите, бевте? Да, бидејќи они доаѓаа кај нас. Така. 2 години поред 25 мотора од Норвешка доаѓаа. И 25 мотори доаѓаат секој 2 години поред на тура низ Црна Гора да види да обикола Црна Гора. Ги дочекавме како што треба, бидејќи нашиот член Геир, кој што е главен у Норвешка, он ги организира и турите на мототурите. Така да ме замоли за нашата застава стои од братството, стои од MC Aventure, да тие луѓе доживеат што значи да бидат во бајкерското окружење. Така да направивме некои журки кај мене дома, беа преодушевени со нашиот дочек балкански какви сме, јадење до и пиење, да не кажеме до кога. Така. И па со следната година закажа да дојдат пак, па дојдоа пак и почнаа полека луѓето да бараат да се приклучат кон оваа приказна. И сега за кратко, за 2 години, да се станаа од 1 до 8. И тоа за секој човек кој ќе влегува во клуб, ќе ми се јават, што мислиш ти, дали ово, дали она, јас секогаш им кажам, ја нема што да мислам, ти живееш со тој човек и ти треба да бидеш, а јас кога дојдов у Норвешка, пошто не поканија мене Драгана, Нешо и Оливера, пошто ние сме директниот контакт, поготово Оливера и Ненад Нешо, овој другар ми, пошто она работеше во институтот и го запозна човекот, они доаѓа на лечење таму, у институтот, имавме многу норвежани со години, така да благодарение на Оливера, што е комуникативна и каква е, што наш член од клубот, и го привлече човекот. И човекот побара да се запознае со мене, за да дали ќе може да влезе во нашава приказна. Се он ја разви убаво приказната и рече, јас морам да се одолжам, сакам да дојдете. Ни плати овие карти, ни плати све. Вика, не треба да се заблагодарувате за ништо, јас сакам, чест ми е да дојдете. И направи мотособир дури. Нашиот мотособир беше таму, ја бев многу среќен. Така. Значи посреќен човек од мене немаше. Возевме 7 дена по фиордовите, не чекаа моторите таму, значи ако постои братска приказна, тоа е оваа братска приказна, значи. Дури 20 од нив веќе имаат мотори од Црна Гора. Овој се размислува третиот да купи стан, куќа. Так. Ги довлекуваме. И сега ги заинтригирал и нашиот регион. Сега више почна да каде да идеме следно. Сега ќе промовираме малце можда и Македонија. Така. Така да мототуризмот е многу битен, а тие се
луѓе што сакаат да шетаат и што имаат можности да шетаат, а ние имаме стварно предели кои што треба да се видат. Убавини. Да, јас морам прво сега да ги поминам ја турите. Ако даде Господ утре ќе направиме. Ќе се помачиме малце. Па мораме и ние да ги Нели? знаеме сите патишта. Така е. А јас сум ги подзаборавил, така да и ти си тука да Така. да дадеш малце рука да отидеме некој круг да ме провозиш, да Сигурно. кажеш кај треба да идам. Така е, така е. Мора да провериме прво, нели? Така е. Том, кога би те прашал некој од овие младите моторџи, каде да оди нека тура убава да направи впечатлива, што би му препорачал? Нели, почнуваат младиви и не знаат, не биле. Прва тура која што обовезно мора да ја види, значи јас сум сега моментално од Црна Гора и значи од морето до Дурмитор мора да се помине Дурмиторскиот прстен е под број 1 што мора да се помине и тоа е спектакл од природата и од сето тоа. Меѓутоа сметам дека тешко е да се издвои, дали е тоа поминеш на кај Валјево, на кај преку Дебело брдо да отидеш таму, па тие видиковците кога ќе погледнеш. Јас знам да застанав синово моторот да вриштам. Колку е убаво. Природата савршенство. Со кола кога поминував, ја не сум го приметувал тоа. Нели? Али со мотор, воздухот, билките во моментот ги чувствуваш што се случува. Мислам, чувствуваш она што не треба да чувствуваш, нели, мириси некој. Али во секој случај, Дунавската магистрала, дури не знам више, албанскиот CH20, значи изваредна тура, од па се враќаш од Црна Гора. Ние на многу мала територија, за разлика од големите држави, гледам Норвешка возевме, раздудено, големо, далечно е све. Кај нас на многу мала територија, многу различни рути и многу различни предели. Така е. Тоа е многу убаво. Така. Кога сме кај тие малите држави и малите тури, има една интересна приказна за Том кога беше го најде патот од Цер. Тоа е малце као голем байкер и као многу голем и умен човек, го третираат некои. Јас бев со Драгана во Шабац, пошто правиме еднаш годишно по повод на смртта на нашиот член Никола, кој што беше од основањето од првиот па од другиот клуб. Дури е сахранен со боите и байкерски како што бил целиот живот. Вистински и од таму од кампот на Сава, кај што ние кампот имаме таму журки, таму правиме некои догаѓаи. Така. И тргнавме некај Херцег Нови, голема жештина, 50 степени. Вручина страшна, идеме со моторот и ја гледам на кај планината и пишува табла Цер. И викам на Драгана мртов Владен, бе ти си била на Цер некогаш? Вика не, ми збори од позади. Не си била на Цер. Како бе тоа? Церска битка, она се заебава. Сакаш да идеме? Вруќа ме бега за да идеме се по планинава, да се качиме горе од Вравницата. Ајде. Тргнавме да идеме, вози, убав путот, убаво. Вие со Харлито, така? Со Харли Девисон 450 кила плюс оплема, ние заедно 800. Ја глеме мене. Возам, дојде убавина, ама крај на путот нема. А навигацијата ми вика вози право, каде право? Поинт, не знам дали има дале 100 метара шлјунак. Викам на Драган, ако се спуштиме овдека, назад нема. Значи, идеме право да се враќаме. Она дека авантуриста малце кој е ја, ајде вика иди, сме поминале све, ќе го поминеме и ова. Меѓутоа тоа се развиваше у све потешка и потешка стаза. Дојде момент каде што застанав, крстопат лево десно, гледам и таму нагоре планина и вамо е планина. Гледам две куќи понатака. Ајде идеме кај тој човекот да го прашаме дали има пат или што да правиме. Хеликоптер да бараме, нешто да бараме, тука нема идење. Дојдовме таму и тој човекот куќиња лајат. Извинете, добар дан, рекох, имате ли пута можда овде узбрдо да изаѓеме на Цер? Како нема јунач? Има само право. Мало е лош пут. Мало. Добро. И ја седнав со моторот, не помина 200 метри. Влегуваме уж гранки, жбуња, катастрофа. Шума. Едната нога пола метро горе. Ја Харлито го Драгана застанав, симни се, не можеме двајца. Поминувам. Влеговме у шумата. Викам, кај сме сега? И гледачите ќе видат, имаме видео за тоа. Ето, кај сме сега, што да правиме сега? Иди. Вика Драгана, после некој време не го слушам моторот. Јас сум дошол до крстопат. Ово иде надоле, ово иде навака, али водата од зимата однела патот. Нема пат. Застанав на средина со Харлито, стојам што да правам и на крај го спуштив доле. Викам, сега што биде, ја морам да го спуштам.
Прво со Харлето е секогаш мал еден проблем, кога сакаш да го запалиш, он има еден чудноват звук, прави вака хи и дуду ќе запали или нема да запали. Затоа што акумулаторот го троши на многу мал број на стартувања. Така. А јас сум у шума и у планина. И јас сега го изјаснав првиот пат, викам како ќе биде. Го успеавме да го исправиме, но пола сат требаше, заедно да го исправиме. Ама дека стеновити дел беше добро. По стеновиот дел идевме. Успеа, идеше пред мене скрен лево, ма да не ја слушав, ќе каже жена лево, ја идеш десно. И ќе поминеш сигурно, затоа што она иде на некоја по логика, ама таму е кал, па нема да поминеш. Авантура за ендуро, укратко. Така. У еден момент кој искочивме до асфалтот, се сагнав и почнав да го љубам. Асфалтот и фала ти Боже што искочивме. Првиот човек што го сретнавме, ја целиот испотен, вода има ли негде да се пие? Ми кажа, има, а од кај доаѓате ви? Викам, од пешачкиот пат за Цер, топовите кај што ги влечеле у Прва светска војна. Тој ми вика, од тамо ендуро моторите ги вадиме со хеликоптери, со трактори. Со ова си искочил? И ми даде опаш, вика, сум бил байкер, бе. Сум поминал тоа. Али све поминавме со смење, со задоволство. Така. И тоа. И после тоа се бањавме у зворник у Дрина. Така. Ладна Дрина, ама се избањавме после таа вручина. Кажи ми, имаше една приказна исто така, ти знам во Херцег Нови го донесе Бора Чорба. Со бендата. Бора Чорба, легендата наша, каде што на сајмиште го чекав у Скопје до сабале до 5 да почне да пее и спиевме у купчиња по 3-4 вака еден преку друг, пред група, никогаш да дојде група, а тоа ни беше еден од идолите на нашата младост. Така е. И кога дојдов у Херцег Нови, на неколку покушаја, имав прилика да се запознам со него. Дека помал аудиториум, помал број на луѓе. Еднаш на Жањице, ја отидов со чаме со роднините мои, малата беше со мене, ќерка ми, тогаш бисам 6 години. И Боро седи сам у кафана, и ја поминам и да му се представам, да му пружам рука, и ќерка ми со мене, викам, дали можем, ќерка ми се слика со тебе. Како да не каже, ја гушна малата и првата слика ја има еден денеска и у рамена, так, со Бора Чорба, дека покрај мене и она го сакаше. И ми кажа дали hoće да освирам нешто. Ја застанав, ми клесна на ногите, седнав на тоа столчето, ама меѓу време се појавија роднините мои кои што се плашат од море, дека се од Војводина. А така. И дека почна немирно да бива морето и дека ќе се удавеле и дека со чамес дека бев да ги вратам назад. И не ми дадоа да останам, плачаа да идеме. Ја бев љут како рис. И ништо ги вратив дома. Пропадна првата прилика. Втора прилика имав уште една у една дискотека. Да ме сликаат па со него, како сака да сите да направат така, испопаѓаа сите столови, паднав и јас, не се сликав пак. Третиот пат се мислам што да правиме и така некоја журка да направиме, MC Independent, да направиме на журкичка. Алба не знаме решение за простор, па не знам што да правам. Ме се случи газдата, ја дека работам термотехника, ајде викам, би можеле овој простор да го земеме, додека ме работе в печката, да го земеме за некоја журка во она, викам, не сум расположен, ја викам, не правам ништо од тоа, мене ми е во хотел, добро, викам, ако го доведам Бора Чорба кај тебе тука, ќе го добијам просторот. Он ми вика, Бора Чорба да го доведеш, викам, па да, а јас не знам зашто го кажав тоа. А знам дека на 31 за нова година, тоа е месец дена, доаѓа на концерт, на новогодишен концерт у Херцег Нови. И он вика, ако го направиш тоа, мајка ми ќе спреми од храна све што може она да спреми, и сачеви и све, она го обожава, мајка ми. Заради мајка ми ќе направам све. Викам, добро. Го земав телефонот и идев на Блев. И го барам градоначалникот, што би рекли Фазиловичи, председник странки, иначе мој добар пријател. Беше пред да биде градоначалник и сега е, ама од тогаш го знам од порано. И викам, дали може Том да биде спонзор на општината? Ама на интернет спикефон да ме слуша газдата. Он ми вика, што се заебаваш со мене, како можеш ти да бидеш спонзор на општината, ти си приватник, мал, што ќе дадеш ти? Викам, јас сакам да дадам една добра вечера и да ги дочекам целиот бенд и сите што идат во склоп со Риблја Чорба. Целата екипа. И вика, не знам, се ме збуни сега, вика, ајде,
ќе ти го пратам човекот од туристичка организација, па направете му обед, јас стварно не се разбирам од тоа, али ако може, може. После 10 минути ми се јави човекот од туристичка, ме праша истото прашање, му кажав дека сакам да ги дочекам, он рече јас ќе го прашам менаџерот. На риблја чорба. 2 степена сум поминал, овој почнаа клепка со очињата газдата. Сваќа дека ситуацијата ќе се одвие лошо по него. Значи објектот отиде, храна ќе има, све ќе биде. Али па му е мило дека бора чорба ќе биде гостин. Така е. Му после тоа тргна ситуацијата, се јавија дека се слушнале со менаџерите од Бора чорба и дека бендот ќе биде у 6 сат навечер на 31 декември пред ресторанот каде што е журката. Каде што беше журката после. Така да направиме еден добар дочек. Сите специјалитети од Македонија, бидејќи нашите симпатизери Јаспина и Иванче се најаки кувари и пекари на свет и луѓе со големо срце од Свети Николе, живеат у Херцег Нови, направија све што можат да направат. Месарите Сач имаше Сач од газдарицата. Така. Сето тоа, а кај нашиот у град најакиот месар Мандрапа морав да побарам дали сакаш да се сликаш со Боро, ако сакаш викам да бидеш малце спонзор, вика Том за тебе може све и ќе донесам од ловачкиот специјалитет роштилј. Донесе и он. Уедно многу храна имаше и толку беа најадени кога донесе и тој роштилј го донесо, рекол вакво роштилј не сме јадели у Србија. Значи од срце беше све стајано, тоа беше приказнато. И он беше многу коректен со сите од нас кои бевме 15 на души тука, толку одбрав луѓе да можеме да не ги оптеретиме луѓето. Седеше, се потпиша, му дадовме захвалница, мајци од нас од клубот, од овоно. Седеа со нас до 11 саатот, он отида да се инхалира. Ја бев не постои момент и сега да ми каже дали некој друг да донесе што животот толку ќе биде среќен. Не. Так. Тоа е, значи сум успел, али значи работава било требало да се праша. Никој не знае да ти исполни желбите и Господ не може да помогне. Ако не си ги малце кажеш дека тоа го сакаш. Така. Ова е убава приказна да сакав да ја кажеме. Знам дека има твоја улога во клубовите и во MC Cruiser и во MK Libertas Riders. Па нема улога, али имам соработуваме, идеме кај Libertas Riders од подолго години. Така. Скуповите и они доаѓаат. Иницииравме некое дружење, луѓето се ослободија, ние се ослободија, нашите луѓе од Херцег Нови, дека имавме позатегнати односи своевремено. Сега малце, а бајки светот и сите се љубоморни на нас дека ние единствено комуницираме квалитетно и здраво. Так. И дека сме добродојдени секаде кај нив у клубот или они кај нас. И поносен сум на тој момент дека со сите у регионот одржаваме едни добри односи. А со MC Cruiser сум емотивно врзан, бидејќи девојката им ја земав, а она е една од многу значајните личности во нивниот клуб. Така да имам проблем на секој мотособир кој ќе отидам. Така. Не ми ги знаат боите, бидејќи позади мене седи Драгана со MC Cruiser бои, нели? И така да јас, добро дојдовте крузери. Добро дојдовме, болеве доброве, најдовме, викам, ама има тука и други. Ако нема веза, влезете. Така да углавно многу добро соработуваме, председателот Дејан Дабовиќ Бенџо, моменталниот ми е многу близок човек и многу сме блиски и сите членови се поштуваме, често спремаат роштилји, се прават журкички мали од локален карактер и тие ни се светлата точка. Јас немам многу членови во градот, меѓутоа затоа моите членови доаѓаат на нивните собери. И по 20 души, значи од сите регии доаѓаат, од Норвешка дојде човек минатиот пат со мотор, дојде од Норвешка до скупот од MC Cruiser, значи од најдалечен град. Так. И многу ми е мило да им зимаме на пример пиво на влечење на канап, бидејќи моите членови се вака поробусни и не можат да ни го земат тој примат и со години им го зимаме пивото. Не знам дека се љути малце и од Подгорица кој ги изгубат и вака. Ама ние сме стара гарда, дека со мускулите вака од руките не пуштаме канап. Како ја гледаш мотозаедницава еве во на простори на бивша Југославија или на Балканов? Знам дека со многу соработуваш, што го кажеш сега. Како ја гледаш? Јас зошто те прашувам, кога ќе ме прашаат луѓе што не се моторџи да им објаснам, ја викам не знам како поинаку да ви кажам, братство едно големо. Ама еве ти како поискусен бакер од мене, повеќе си видел, како ти го гледаш? Ја гледаш мотозаедницата? Па во моето искуство во мото светот,
е вистински збор е братството. Затоа го одбрав братство, бидејќи стварно се сметам и ние се викаме браќа секогаш кога се видиме, брат ми дојде ово и оно. Дури некој ми вика не може сите да се браќа, имаш ти еден брат или ово. Не, викам овие ми се браќа по моторите, по животот и по желбите. И со сите клубови соработката е многу добра. Приказните, овие биле вакви, овие биле онакви, тоа е потпуно глупава приказна. Секаде каде што сум дојден сум бил добро дојден. Дали тоа било кај Хелсите на Бела земја, дали тоа било кај Ноќните волци, било каде, значи јас може ќе се јави некој том не чиниш као човек, може ќе ми каже после ова, не сум доживел да ми кажат дека не сум добро дојден или моите луѓе со мене кога патуваат. Сме патувале заедно често со крузерите, значи највише идеме заедно. Така да мото сцената и мото удружењето е многу значајно за тоа што ние на едните на другите си помагаме секаде на пут. Дури моите пријатели кои не идат со мотор, ми кажат имам некои проблеми, јас само ќе кажам каде си, на која локација. Ќе им се јавам на најблискиот клуб, ќе кажам мој човек е таму, сме имали случаи да дојдат да се поправи колата, да се среди, да ручаат, да вечераат и да ги испратат понатака на пут, да кажат колку пари, нема пари. Така да и јас истото го правам кога ќе дојдат кај нас. Сме имали исто случаеви, се трудиме да им помогнеме. Така. Ете, значи, едниот од нас е механичар нешто, ако може он да поправи, одма се поправа, за секој мотоскуп дали ќе завари нешто, ќе направи. Секој од нас кој има пари ќе додаде, али на тие што се на пат не смеш да им одземеш пари, затоа што он треба да стигне од тачка А, тачка Б. Значи јас сум го расипал патувањето, не јас, него моторот му се расипал, али ако не му помогнам, тој нема да стигне на тачка Б. А јас се ставам у негова кожа и многу ми е тешко да помислам да денеска, например, нема да бидам сега тука, да сум останал у Косово. Така Ама затоа и у Косово имам луѓе. Така е. Затоа имаме и Free Volves Косова. Исто клуб кој ме дочекал као да сум брат нивен. Бев сам на мотор, они беа со мотор, ја идев на излет у Скопје. Луѓето ми кажуваат каде си тргнал, викам на Македонија. Сам возиш, сам вика, па не е баш нормално. Па викам ја и не сум нормален, мајкер сум. Па добро вика, ајде да седнеме и пиевме пиво, се дружевме. Председателот и Бетин Хајдари и Аднан Коца тргна со мене, може ќе ме слушнат и фала. Фала за тоа патување. Ме поведува на еден излет 80 км низ Албанија, на еден предивен ручек на врв на Хани Хоти некој место, може да го речам името. Али видов дека сме добродојдени и дека нивниот однос дека бајкери се бајкери кај да се. Бајкери се бајкери каде god да се. И никој тоа моето мислење нема да го смени до крајот на мојот живот. Браво. Од овој твој мотоживот или живот на две тркала, можеш да извадиш некој, што научи од тоа? Па мислам целта на овој муабет е да и на младите пренесеме невакви искуства. Што научи ти од тоа? Може што може човек да научи? Прво може да научи да биде поотворен. Така? Јас толку станав отворен до денеска низ Скопје направив муабет на секој семафор со сите момци што го возат ова, како се вика сега, не е глово, него вашево за достава на храна. Така. Има корпа, има некој. Корпа или така нешто. Да. Сите се со скутери, со мотори возат овона. Со секој денеска се изборевме и направивме муабет, со отворена приказна. Со еден мој збор и они се отвараат изборат. Јас прво да се научат сите да бидат отворени, да бидат пријателски настроени, да не гледаат вака напред кога ќе седнат на моторот и дека е само нивниот мотор. Погледни десно, тој е човекот патувал, поминал, што треба да му се јавиш по пут, можеш да му се јавиш. И на скутер да му се јавиш, затоа што тоа дете на скутерот утре ќе биде моторџија, а сакаме да го направиме да биде добар моторџија и добар човек, значи мора да му се јавиме. А не да кажем ој вози скутерот, јас сум сега голем баја, возам Харли Девисон, па не сум возел Харли Девисон, возев скутер. Зашто забораваме кои сме биле? Значи да бидеме поотворени, да бидеме подобри луѓе. Моторот не може да научи никого да биде лош. Нема да отиде на психијатар никад, затоа што не сум видел моторџија пред психијатрска клиника. Не може, мене кога ми е тешко. Мене кога ми е тешко, седнам, излегувам од дома, го палам моторот и правам едно кругче, колку да е далеко, седни, испуши цигара, погледне удалината, врати се дома, јас сум нов човек. На мене влијае така, ја верувам дека и на секого може да влијае. Претходно, значи љубовта е тука.
Ако сакаш, љубиш мотори, љубиш и партнери, жена. Така. Знаеш да пружиш пажња. Значи, ти мотор мора да го одржаваш, да го сакаш и да го водиш, да му кажеш, добар, па да ме слуша, па му се извинив на Харлето сега кога тргав. Извини, морам со Хондата кидам сега за Скопје. Немој да ми се љутиш. Следното патување да ме ја и ти. Така, ќе одиме заедно. Значи, тука е и љубов. Така е, така е. Значи, мотосветот владее хармонија, љубов и поштување. Така. И све во животот баланс. Така. И ако балансираме добро, добро ќе живееме. Не мораме да имаме многу пари. Не мораме да бидеме милионери, да живееме добро. Ние сме секаде добро дочекани. Така. Ај за тоа имаме една добра приказна како сме дочекани као бајкери, него имаме ли време? Ајде, малку да ќе ни кажеш, време е за нашата рубрика Мото објектив. Драги гледачи, погледате рубриката и се враќаме во студио. Добре дојдовте во уште една епизода на Мото објектив. Во светот на мотоциклизмот, брзината често е во фокусот, но вистинските мајстори на патот знаат дека мудроста, искуството и почитта се вредности што се градат со време. Оваа епизода на Мото објектив ја нарековме почитта не се купува, почитта се заслужува. Секој мотоциклист, без разлика на возраста, носи со себе приказни, лекции и искуства што може да бидат од непроценлива вредност за помладите генерации. Почитта кон постарите мотоциклисти не е само знак на воспитување, туку признание за патиштата што ги имат истражено, грешките што ги направиле и мудроста што ја делеле и признание за нивниот придонес во заедницата. Многу е важно и многу убаво што гледаме се повеќе и повеќе млади луѓе на мотор. Новата генерација носи свежа енергија, стил и нови идеи. Токму тоа ни треба. Но за таа енергија да биде насочена правилно, мора да се слуша, да се разбере и да се поврзе со искуството. Искуството е она што не чува од неубави нешта. Искуството е она што не чува на патот, не води и ни помага да избегнеме непотребни грешки. Не сакаме да делиме лекции, сакаме да ја пренесеме суштината, за да разберат младите дека почитта не е наредба, туку вредност што се гради со срце и карактер. Затоа следниот пат, кога ќе сретнете постар мотоциклист, застанете, можеби има приказна што ќе ве научи нешто. Слушајте, дури ако мислите дека знаете се. Почитувајте, затоа што нивните траги се нашиот водич и затоа што почитта не се купува, таа треба да се заслужи. А таа почит, кога се пренесува во двете насоки, станува вистинско братство на патот. И уште еднаш, запомнете, почитта не се купува, таа треба да се заслужи. Ви благодариме што бевте со нас во уште една епизода на Мото објектив. До наредната епизода, бидете ми живи и здрави. Кога убаво тргна со некои пораки какви треба да бидеме како бајкери, тоа ми се допаѓа, тоа беше пред Мото објектив. Би сакал во таа насока да продолжиме. Се повеќе има млади бајкери, се повеќе има нови моторџи, како што викаш ти, криза на средни години, можеби како и да е. Се повеќе мотори има на улиците. Ние и како мотори се трудиме да ја креваме свеста да се користи заштитна опрема, да научат правилно да возат, така натака, но што еве ти како искусен бајкер би порачал од сите тие што се вклучуваат во мотосветот? Би препорачал да никогаш не мислат дека знаат све, под број 1. Ако си почнал да возиш мотор, немој да бидеш суетен и да мислиш дека ти си најголем тркач, тоа е најбитното нешто да прекашиш својата суета и да сватиш дека некој друг знае нешто подобро од тебе. И да може да го сослушаш и од твои години, и у мои години, и ако си 20 години, 15, не си ти најбрз, ако си најбрз, не си најспособен. Заради тоа ни страдаат деца, ни страдаат млади многу, страдаме и ние стари, али не по наша грешка, ако барем дека не е по наша вина. Так. Ако сум имал комплетна опрема на себе, знам дека сум бил облечен, не е моја вина. Значи, тој што ја направил, тој ќе живее во својата свест дека уништил нечив живот. Так. У мотосветот младите мораат да учат континуирано и да слушат што знаат другите. Така, браво. Сега би те замолил, бидејќи Мотокаст е регионална емисија, регионален подкаст, не гледаат во целиот регион. Може ли некоја порака на црногорски за црногорци? Драги мои црногорци, возите моторе што виш. Да се дружимо, да уживамо, шалу на страну.
Што више да проводимо времена заедно. Хвала свим клубовима кои организуju мото дружења, посебно МК Family, Пеđi, Крсту из они у безбедности из Будве кои прави добре журке, крузерима да наставе где су стали. Пиратима из Луцења, молим вас, наставите ваши скупове кои су били су дивни. И надам се да ќе сада кад вам доđe овај инвеститор велики да вам да мало и пара, да имате скуп. Витезови, наставите где сте стали, ово вожња е ова отварање сезоне, радите све добро. Воќни Вукови су увек јаки, увек добри, нека направе и они још мало више дружења. Тако да не набрајам све, чак и усамљеног Вука и остале кои само да се што више дружимо и да уживамо у свему овоме. Волим вас све. Ето тоа е тоа. Извините кога нисам споменуо, nije намерно. Него мозак толико ради. Фала ти, Томислав. Драги мои, имавме прекрасна емисија со Томислав Кукаљ. Томислав, фала ти уште за гостувањето. Фала вам што сте ме позвали. Со Томислав зборувавме за неговите почетоци на мотор, за неговите доживувања на две тркала и се што значи за него во животот. Доколку ви се допадна оваа епизода, ве молам лайк и сабскрајб и секако шеар, за што повеќе луѓе да можат да ја видат оваа епизода. До наредната епизода, бидете ми живи и здрави.